Средношколците волонтери од Средното општинско училиште Љупчо Сантов се вратија со освоено трето место на државниот натпревар по прва помош кој се одржа во Битола. Задоволни од постигнатиот успех, секретарот на Општинската организација на Црвен крст Кочани, Анета Коцева, изјави. Како дел од активностите кои Црвениот крст ги спроведува во делот на првата помош, во периодот од 21 до 22 во Битола се одржа државниот натпревар по прва помош. Екипата која освои прво место на општинскиот натпревар по прва помош во Кочани, кој се одржа во месец мај, ја претставуваше Општинската организација на Црвен крст Кочани во Битола. На самиот натпревар учество земаа 28 екипи, кои се натпреваруваа во две траектории, траекторија А и траекторија Б. На секоја траекторија се натпреваруваа по 14 екипи. Самиот натпревар беше замислен тоа што постоеа седум пунктови, од кои четири пунктови беа замислени за давање на прва помош, два пункта беа од забавен карактер и еден пункт беше за дисеминација. На самиот натпревар екипата го освои високото трето место, што, нели, го покажува резултатот за нивната напорна, нели, работа. Една главна компонента на овие натпревари е тоа што преку замислено сценарио на повредени, на лица кои се повредени, всушност самите младенци се натпреваруваат во укажување на техники на давање на прва помош. Директорот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов, Игор Христов, денеска ги прими учениците и им честиташе за постигнатите резултати и освоеното трето место, со надеж дека во иднина ќе бидат и најдобри на државно ниво.